Благодарам подпредседателя. Почитувани колеги пратеници, почитувана македонска јавност, почитувани медиуми. Помина и комисијската општа расправа по ребалансот и амандманската расправа. Еве денес сме на општата расправа по ребалансот на буџетот за 2025 година на пленарна седница. Прв ден, а очигледно и овде ќе завршиме со расправата денес, затоа што колегите од власта избега од дебата, избега од дискусија и расправа по ребалансот. Пред нас е ребаланс на буџетот кој наместо да понуди реални решенија, подобар животен стандард на граѓаните, грижа за социјално ранливите граѓани, наместо да понуди покачување на минималната плата, овој ребаланс не нуди ништо од ова. Овој ребаланс всушност е доказ за целосниот неуспех на економската политика на владата предводена од ВМРО-ДПМН. Она што може да се забележи од ребалансот е дека власта крати пари од граѓаните, за таа да се луксузира и пред локалните избори да може повторно да ги излаже граѓаните и да купува гласови. Наместо да представи долгорочна стратегија за развој за стабилизирање на финансиските текови и за зајакнување на довербата во институциите, со ребалансот владата ја сведува економската визија на гол популизам, помалку пари за граѓаните и повеќе луксус за власта. Со овој ребаланс нема пари за соодветно и заслужено покачување на платите на работниците. Нема пари за поголема минимална плата, за поголеми плати во образование, здравство, нема пари за повредените и семејствата на настраданите во Кочани. Нема пари за нови мерки за заштита на стандардот на граѓаните, за намалување на цените. Но има нереални макроекономски проекции. Проекција за економски раст од 3,7 за 2025 година. Ова е значително повисоко од проекциите на сите независни институции. Со оглед на растот од само 3% во првиот квартал и глобалната геополитичка ситуација, навистина е нереално да очекувате забрзување во остатокот на годината. Ова е преоптимистички, неоснована проекција која може да доведе до дополнителни проблеми во самиот буџет. Проекција за инфлација од 2,8 и ова е нереално. Инфлацијата во првите 5 месеци беше 3,7%. За да достигне 2,8 на крајот на годината треба да се движи околу 2 во наредните месеци до крајот на оваа година, што е речиси невозможно со оглед на моменталните трендови. Ова е создавање на лажна слика за стабилност и нереално планирање. Очајна реализација на капиталните расходи. Самото Министерство за финансии признава дека до 17 јули се реализирани само 28,6% од капиталните расходи, што е многу помалку од истиот период во 2024 година. Владата ветуваше рекорден инвестицијски циклус, градеж на офанзива во сите општини, капитални инвестиции беа најавувани како мотор на растот, ама очигледно моторот ви крахира. Еве повеќе од половината од јули месец помина, ниту градежна офанзива, ниту рекорден инвестицијски циклус, ништо не видовме. Онаа што е факт и што се гледа е дека до 17 јули има реализирано само 28,6% од капиталните расходи. Повторно нарушување на фискалните правила, дефицитот се проектира на 4% од БДП, што е над законскиот лимит од 3%, и ова е втор пат како Министерството и владата го прекршуваат законот. Дополнително ново задолжување од 500 милиони евра до крајот на годината, значи дека јавниот долг без дилема ќе надмине многу повеќе од 60%, со што се нарушува и второто фискално правило. Ова е
доказ за неодговорно фискално управување и непочитување на законските рамки. Ребалансот во суштина не е вистински ребаланс, туку озаконување на дополнителни приходи кои не биле планирани во буџетот преку сомнителни методи, како што е неданочните приходи, промена и порастот на страната на буџетските приходи се забележува само кај неданочните приходи, кои изнесува 1% од вкупниот буџет. И ова е резултат на изменетиот закон во јануари, со кој вишокот пари од Народна банка, наместо во резерви, во голем дел се префрлаат на владата во буџетот. И ова е неодговорно присвојување на пари од места каде што не треба да се земат. Приходи од самофинансирачки активности на државни институции, владата бара јавните институции кои имаат собствени приходи или да добиваат помалку пари во буџетот или тие пари да ги оплаќаат во буџетот. И ова е користење, односно злоупотреба на моќта на владата за нејзините цели, присвојувајќи јавни приходи кои што не се буџетски. Ако одиме по буџетски корисник, исто така ќе забележиме доста кратење таму каде што не треба, а додавање за луксузирање на владата или за предизборен подкуп сега пред локалните избори. Министерството за социјална политика, демографија и млади нема средства за зголемување на правата од детска и социјална заштита. Освен што со еден амандман дополнивте средства за посебниот додаток и за додатокот за попреченост, нема да има зголемување ниту на гарантирана минимална помош, ниту на туѓа нега, ниту на социјалната пензија, ниту на родителскиот додаток за прво, второ, трето дете, ниту на образовниот додаток, ниту на детскиот додаток. Односно, ќе нема зголемување на ниту едно право од социјална и детска заштита. За владата има папаја, манго и луксус, ама има пари за мерење на рейтингот на владата, ама за најранливите, за социјално загрозените, нема покачување ниту во 2024 година, нема покачување ниту во 2025 година. Иако цените на прехранбените производи постојано растат, едноставно владата не се грижи за социјално ранливите наши сограѓани. Кај социјалните услуги се зголемуваат средствата затоа што во основниот буџет имаше предвидено многу малку средства, само 190 милиони денари, кои не беа доволни и затоа се доцни со исплатата на надоместоците на оние кои што ги се даватели на овие социјални услуги. Замислете, од месец април нема исплата ниту на личните асистенти на лицата со попреченост, нема исплата ниту на негователите на старите изнемоштени лица, кои што се дел од социјалната услуга помош и нега во домот. Социјална држава и подобрување на квалитетот на животот не се постигнува, драги колеги, со кратење на средства од најранливите. За трансфери кон заштитите друштва каде се вработуваат лица со попреченост, на кои им се нема трансферирано дури од ноември 2024 година, сега сме јули 2025 година, има во ребалансот само околу 242 милиони, кои нема да стасат за подмирување на заостанатиот долг за 2024 година, што значи дека заштитите друштва, каде што се вработени лица со попреченост, нема да добијат денар од владата за 2025 година. Повторно ударот ви е врз лицата со попреченост. Инвалидските организации ги оставивте 6 месеци без пари, ниту денар нема трансферирано кон нив. Повторно удар кон лицата со попреченост. За борба против семејното насилство немате ниту денар. Министерот Панчо Тошковски пред 2 недели имаше една изјава дека рапидно се зголемува семејното насилство. А во основниот буџет, во ставката кај што се финансираат граѓанските организации за борба против семејното насилство, ставката од вас, колеги, беше скратена за 25%
во однос на тоа што беше буџет за 2024 година, односно за 20 милиони денари, а сега со ребалансот не се зголемува износот на овие средства. Ниту пак во Министерството за социјална политика нема предвидено средства за превенција и заштита од семејно насилство. Инаку генерално, ако се анализира ребалансот на Министерството за социјална политика, демографија и млади, што се забележува? Додадени се пари само за трансфер кон Фондот за пензijsko и инвалидско осигурување, за пензиите, затоа што од една страна нема доволно средства на таа сметка за да се исплатат пензиите до крајот на годината, лошо планирање на основниот буџет, а од друга страна дефицитот, односно дупката во ПИОН ви е енормно зголемена и мора да трансферирате средства од централниот буџет кон ПИОН. И сега немате пари доволно и затоа одите со најава на линеарно зголемување по 1000 денари, линеарно усогласување, која е на штета на 92% од вкупно 345.000 пензионери. 92% ќе добијат многу помалку од онаа што би го добиле доколку би се применила методологијата. Меѓутоа, со вашиот лажен пиар, драги колега од власта, овој пат нема да можете да ги излажете пензионерите, затоа што се свесни дека овој пат ги изигрувате пензионерите, а следното усогласување во март 2026 година сите 100%, односно 345.000 пензионери ќе бидат оштетени и излажени. Се друго е пренамена внатре во ставките од постоечкиот буџет во Министерството, кратење, додавање од едно, додавање на друго, се крати од најранливите. За една од основните надлежности демографија нема ниту посебна програма, ниту подпрограма, ниту ставка, нема воопшто средства за една ваква важна област како што е демографија, особено што со години наназад државата се соочува со демографски озбилни, сериозни демографски предизвици. Ребалансот на буџетот на Министерството значи негрижа за граѓаните, за социјално загрозените. И да заклучам каков ребаланс имаме. Имаме популистички и краткорочен, главниот фокус е ставен на мерки кои што директно влијаат на гласачкото тело пред изборите, наместо на долгорочни економски и развојни проекти. Буџет кој не ги адресира структурните проблеми, нема вистински економски импулс во предлог ребалансот. Иако се зголемуваат вкупните приходи, тоа не е насочено кон политики што би стимулирале економски раст, иновативност или развој на приватниот сектор. Нема значајно зголемување на капиталните инвестиции, ниту поддршка за стратешки економски сектори. Фискално неодржлив, без економска и социјална визија. И покрај зголемените неданочни приходи, вклучувајќи ги и онни од Народната банка, тие не се користат за социјална заштита, плати во клучни сектори како образование, здравство или земјоделство. Дефицитот останува висок и се базира на високи приливи од задолжување без реформи во приходната страна, што води кон акумулација на нов јавен долг и фискална несигурност во иднина. Нетранспарентен и подложен на злоупотреби, зголемените резерви во изборна година и растот на нетранспарентни договорни услуги отвараат можност за политичка манипулација и непродуктивна потрошувачка на јавни средства, а не за јасни програми и проекти со кои ќе се помогне на животниот стандард на граѓаните. Наместо да се фокусира на долгорочен економски развој и одговорно фискално управување, владата се чини дека е насочена кон краткорочни политички добивки преку зголемување на одредени расходи, додека истовремено крати од клучни развојни проекти и социјални надоместоци. Овој ребаланс е фискално нереален, социјално штетен и без развојна компонента.
Со државни пари се зголемува луксузот на функционерите, додека настраданите, обесправените се заборавани. Благодарам.